Почитуван мој драг пријател, директор на Фондот за иновации и технолошки развој, господин Јован Деспотовски, и ве поздравувам наискрено за успешната работа која ја вршите. Ми претставува големо задоволство што денеска учествувам во овој настан, имајќи предвид дека знаењето и иновациите ги придвижуваат земјите, нациите и воопшто светот напред. Ова не е обична флоскула, туку е факт, е реалност. Особено за земјите кои немаат друга можност, немаат друга алтернатива, освен да вложуваат во знаењето, во иновативноста, во креативноста на своите граѓани. А тука секако на ваков начин да ги развиваат и општествено-економските напори и да вложуваат во својот напредок. Владата има јасна стратегија за поттикнување, за стимулирање на иновативноста, на креативноста на сите граѓани, и тоа со конкретни мерки, со конкретни активности, и денешниот настан е потврда за тоа, за јасната заложба, за истрајноста во нашата намера. Фондот секако отвори нови можности за повеќе категории на граѓани да придобиваат и да бидат крајни корисници. Денешниот настан, пак велам, е потврда за нашата намера за поттикнување, особено за тие млади лица да создават нови идеи, да ги поддржуваме во нивната реализација. Уште еднаш ви посакувам успех и многу успеси секако и сега и во иднина. Ви благодарам многу.